I think it's the story that's behind. Приказната позади оваа, всушност, изложба е приказната за оние автори кои што беа допрени од трагедијата 1963 година што се случи во Скопје. Ова е всушност приказна за контакт меѓу луѓето и авторите кои што ја донираа своите дела, ги донираа на музеот. Акцентот е, се разбира, на америчката колекција, но една од ретките, односно нови работи кои што вечерва овде ќе ги представиме, а тоа е, освен над 100 уметнички дела кои што се изложени тука, имаме и архивски материјали каде што ќе може да се види кореспонденцијата на уметниците со музеот, а исто така може да се види оној голем ентузијазам после 63-та година, кога се зборело за идејата за создавање на музеј на современа уметност во Скопје.